Денеска во просториите на Битолската библиотека беше промовиран зборникот на песни на ученици од основните и средни училишта од Битола „Мојата татковина, мој дом“, а воедно беа доделени награди на првите три најдобри песни, пофалници на уште четири ученички од основно и средно образование за уметничките постигнувања за своите творби, како и благодарници за менторите за поддршката на своите ученици. Задоволна сум секако од она што го пројавија учениците, секако дека од основното училиште тоа се повеќе песни во кои што доаѓа до израз воодушевувањето од убавините на татковината, а додека кај оние од средно училиште веќе потемелно размислуваат за состојбите во кои што битисуваме денес, малце покритички секако се осврнуваат. Дали беше тешко? Секако дека заслужуваат повеќе песни награди, но секогаш мора да се определиме и за една прва, втора и трета награда. Проектот „Мојата татковина, мој дом“ се реализираше со поддршка на Националната установа Универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“. Навистина ни беше задоволство да го поддржиме овој конкурс и да бидеме партнери во сите овие настани, бидејќи децата се повторно тука во библиотеката, имаат можност да чујат овој пат дела, односно творби на своите другарчиња, и тоа во секој случај многу ги мотивира, ги поттикнува за понатамошно творење. Проектот „Мојата татковина, мој дом“ е дел од годинашната програма на Здружението за наука и култура „Нова“, која има за цел да се подигне патриотизмот кај младата популација.